Крушево е првата општина во Република Македонија што во целост ги реализира сите три проекти одобрени од програмата за подобрување на општинските услуги со средства од Европската Унија, ИПА грант, администриран од Светска банка. И тоа, со првиот проект се реконструира 1,2 км секундарна водоводна мрежа во Крушево со цел намалување на загубите на вода и подобрување на водоснабдувањето. Проектот е во вредност од 3,6 милиони денари. Со вториот проект се асфалтирани 1200 метри улици во населеното место Врбоец. Проектот е вреден 4,6 милиони денари. Со третиот проект е набавена нова скип машина ровокопач со плуг за чистење на снег за потребите на општина Крушево во вредност од 4,2 милиони денари. Проект што во овие зимски услови ја покажа својата оправданост.